Цвеќето каде го носите? Цвеќето, пошто сум вработена во болницата, после сите случки што беа, еден од најдобрите, мислам, сите сме океј, вработени во болницата, сите гледаме да пружиме помош, ама човекот што загина наредното утро, што почина фактички после пружената помош на сите деца и присуството на лице место, возењето со болничкото возило на брза помош до дискотеката Пулс и назад, неговото срце не можеше да издржи и почина. Иле Гоцевски, шофер во болницата долго време и другар, пријател, колега, поддржувач за се, секој пат велеше: „Не грижете се, добро ќе биде, ќе помогнеме, ќе стигнеме на време таму каде што треба.“ Денес е погребот од 1 часот, во 11 имаше комеморијална седница во библиотеката, така да не успев да стигнам на тоа, ама морам да отидам на погребот.